До крајот на оваа недела, односно заклучно со петок, трае рокот за поднесување на барање за субвенции за програмата за директни плаќања 2020 година, информираат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Исто така, до крајот на месецот барање за добивање на финансиска поддршка може да достават и сите оние кои се занимаваат со сточарско производство, односно одгледуваат говеда, овци, кози, пчели, свињи, а може да се аплицира и за финансиска поддршка за заклани животни во кланица. Барањата за добивање на финансиска поддршка се поднесуваат по електронски пат, самостојно од страна на барателите, со регистрирање во системот на веб страната на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Оние земјоделци кои нема да можат електронски да поднесат или имаат потреба од помош при пополнување на електронските барања, може да се обратат до подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, кои им стојат на располагање за сѐ што ги интересира во врска со поднесувањето на барањата.